Добар ден, господине, како сте? Еј, одма да ти кажам, избори ќе има у септември или почеток на октомври. Од каде ви ова? Од кафана седев со политичари, бивши дипломати и они ми кажа, така кажа. Ама днес, днес не им требаат избори, бидејќи сигурно губат. Абе, така е решено и така ќе биде сега, тоа е. Добро, и кој ќе тепа? Па не знам кој ќе тепа, али ние ќе бидеме тепаните. СДСМ шајка не закова. ВМРО ќе продава патриотизам, дуи ќе прават фамилиарни фирми. Тепаниот тепан е бани... Добро. Ве молам без вулгарности сега. Иначе да ви кажам, најсмешна вест оваа недела ми е од Слупчане, ова палеле гуми за да не влезат овие од Евана. Зошто да не влезат од Евана? Па овие отишле таму да средат ситуацијата со неплаќачите, пошто 20% платјале, 80% не платјале и овие не ги пуштаат. Не разбираш, палат гуми. Добро, и што е тука смешно? Па не ги пуштаат, тоа е смешно. Слободна зона, Слупчане, сваѓаш? Добро, ви благодарам, господин. За членови на судскиот совет ќе се бираат и суди против кои се водат дисциплински постапки за наводно примање мито и други глупости. Да, бе, каква брука е тоа, бе. Цело време амбасадорите викаат, пазете шо правите, пазете шо правите. Овие нашите, секој ден нова брука, нова брука. Слушай да ти кажам, теле да беше, ќе се научише дека нема играчки со судството. Ама овие наши би се терат како да се трета власт. Ти кажам, они по правило би требало да се трета власт, ама они се понашаат како забегана власт, да ти кажам. Затоа Европската Унија ќе испрати оценска мисија во Македонија за работата на судскиот совет. И да бе, и тоа слушнав. Тоа знаеш што значи? Дека ви праќаме комисија да видиме на кое ниво сте. На место судиите да се грижат за независноста, за професионализмот, за интегритетот на судството, они се понашаат како прави кловнови, да ти кажам. Мицотакис најави дека ќе ги легализира хомосексуалните бракови во Грција, за тоа што ќе кажете? Е, па што да кажам, нема Европа без хомосексуални бракови. Ја знаеш што ќе им препорачам на матичарите? Подхитно спремете ја свадбената церемонија. 5 години, вака ќе поминат, ние треба да бидеме спремни. Чао! Чао, чао! На здравје, разладување, господине. О, добар ден, фала, повелет. Може една кратка анкета? Може. Уставниот суд пресече во изводот од матичната книга на родени нема да има графа со етничка припадност. Да, слушнав за тоа. Значи, вака, уставните судии пресекува, тоа е точно, ама мислам дека овој министров Логаше, он многу не ги шишанив. Он вика, ја ќе донесам ново упатство и ќе средиме работата. Понашо сум го читал, никаде во Европа, во извод од матична книга на родени, нема графа националност. Ама Лога запнал и се шо ќе му правиш? Министерот си има своја агенда он. Ми се чини дека министеров ги третира уставниве суди како здружение на фудбалски суди од Трета Македонска фудбалска лига. Добро, господине, за аферата Феникс, што ќе кажете? Мангу пареа, тешка овие нашиве, свака им част, али италијаниве не се лоши. Читав, вика, еден споменик, нашиве го фактурираве на 1.400.000 евра, а изведувачите го е направиле за 300.000 евра. 1.100.000 евра, тап, у джепче! И после прчинела во Будимпешта, кавиарче, така, гулашче, така, паричка, охо, браво за ВМРО. Мислите ли дека ќе има уште афери? О, обавесно. Па, американците тек сега почнаа со афери. Ја очекувам, ако Мицко продужи овака да се разбацава со патриотизам, да му извадат и на него некој муавет на YouTube, па да се шинеме од смејање и ние и он. Ви благодарам, господине. Дојди, разлади се да видиш, е, лепота. Благодарам, уживајте. На одар па да искористам фонтанава, да. Уживајте во брчкањето и пријатно. Пријатно, Македонија. Диабетичарите, или по-народски кажано шекерашите, имаат проблем. Нема инсулин. Абе, инсулинот за шекерашите е како воздух. Тие без него тешко живеат. Е, сега да ми кажуваше некој дека ќе спаднеме на ова дереджа, ќе му речев, ти си будала. Ама, еве, кај нас и невозможното станува возможно. Добро, министерот вели дека инсулин има, но доцнеле тендерите. Значи, ова шекерашиве сакаат да се направат популарни поради тоа таму пресконференции на телевизија даваат. Не дека имаат мака... ако е така, значи срам да име. Сварно да име срам и уште нешто ми текна. Па што не отидат бе до странство, нека си купат инсулин? Па ене, во Бугарија, у Грчка, нека отидат скржави едни. Чекаат све од држава.
За доматите што ќе кажете, секој ден различна цена, 100 денари, па 80 денари, па 60 денари, па пак 100 денари. Слушај еден виц. Поминува комшика покрај дворот на еден комшија и му ги гледа доматите црвени и големи. И му вика: "Комшија, како ти се вакви?" И комшијава и вика: "Па секое сабајле гол им се соблекувам и они од срам црвенеат." И добро, комшикава си оди, тоа го прави нели она нешто едно друго. Доаѓа после 10 дена и комшијава и вика: "Комшике, како доматите?" И оваа му вика: "Па доматите и така и така, ама затоа крставиците на толкај." Добар вид, добар, фала ти, чао, чао.